Добро, дозволете да ви соопштам дека денес на 14-тиот конгрес на Социјалдемократскиот сојуз делегатите на конгресот делегираа чест. Не победи ниту еден од нас кандидатите. Победи Социјалдемократскиот сојуз. Зошто го велам ова? Оти на вистина во никакво време во кое што обстојуваме, се дрзнавме да спроведеме максимално транспарентна демократска процедура. По пат на тајно гласање, Социјалдемократскиот сојуз избра председател, Централниот одбор и Надзорниот одбор. Јас ја имам честа да го водам Социјалдемократскиот сојуз во наредните 4 години. Од вечерва сакам да ја пуштам пораката на сплотеност, пораката на единство, пораката на стегната тупаница како социјалдемократскиот символ, за да можеме прво да бидеме силна опозиција, која што ќе не препознае цела Македонија во она што имаме да ја го понудиме. А имаме многу што да понудиме. Но ќе понудиме единствено сплотени, заедно, здружени. Социјалдемократскиот сојуз е единствената партија која што може да втурне Македонија кон подобра Македонија, кон понадежна иднина, кон посрекни граѓани. Токму од таа причина најавувам дека од денеска Социјалдемократскиот сојуз почнува со сите необходни активности да ја испочитува надежта која што граѓаните има сите овие денови со вперени очи кон нас. Ке работиме максимум во интерес на државата. Ке работиме максимум во интерес на граѓаните на Република Македонија. Се надевам дека ќе ја заслужиме честа на секој граѓанин од било која етничка заедница во Република Македонија да го сврте вниманието кон тоа што сакаме да го понудиме. Ви гарантирам единство, ви гарантирам фер политичка сцена. Да и дадеме надеж на нашата татковина. Благодарам. Повелете дали има прашање? Органите на партијата и изборната комисија ќе ги соопштат разликите. Не би било фер од моја страна јас да го сторам тоа. Повелете. Господине Заев, дали на вашите противкандидати што изгубија, им се најде место? Не само на противкандидатите, тие треба да добијат врвни позиции оти на вистина беа кандидати, не на било која партија. На Социјалдемократскиот сојуз. Јас сметам на нив како што сметам на секој социјалдемократ во партијата. Покрај нив сметам на нивните подржувачи. Сметам на сите оние кои што веруваа во Кире, во Игор Ивановски, во Зоран Јовановски. Денеска ја пуштаме пораката на единство. Тоа практично ќе го докажуваме секој ден. Сметам на секој социјалдемократ и не само тоа. Пуштам силна порака кон граѓаните да се приклучат кон нешто убаво, заедно да изградиме за нашата земја. Успеете ли да ги обедините сите фракции во партијата? Па еве вака, да не бидам себичен, важам за човек кој што сплотува околу себе. Доаѓам од сплотена, надежна, перспективна Струмица. Доаѓам од редовите со сето моје искуство од Социјалдемократскиот сојуз и важам за добар пријател на сите. Ке се обидам да ги сплотам сите добронамерници кои што се во СДСМ и се надевам искрено дека ќе предизвикам внимание на многу луѓе. При тоа, младите се надевам дека ќе ја зграпчат шансата која што ќе им ја понудиме јас и новото раководство. Благодариме.